Во Македонија млади истражувачи дојдоа до нови откритија вредни за светската наука. Со страст и со елан, работа на теми кои имаа за цел да ги продолжат истражувањата кои се стари дури цел век. И разбирливо е, за да се појде на терен, да се истражува постоењето на еден нов ендемичен или редок вид, или пак на загрозен екосистем, потребно е многу знаење, пожртвуваност, но и огромна љубов за идната професија. Ако останува збор за страст за истражување и заштита на животната средина, сите помислуваме на професорот Љупчо Меловски. За жал тој повеќе не е со нас, но неговиот завет е се уште жив. Го продолжуваат студентите и младите истражувачи од Природо-математичкиот факултет од Скопје. Професорот Љупчо Меловски беше еколог, биолог и редовен професор на Институтот за биологија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Важеше за најдобар познавач на природните вредности на Македонија, нивен главен заштитник и креатор на многу закони и законски акти поврзани со заштита на природата. Голем дел од својата истражувачка работа ја посвети на одредување на македонските предели и нивното значење. Истражувачкиот факел професорот го пренел и на помладите, почнувајќи од најтесното семејство. Неговиот син, биолог и истражувач Диме Меловски, и самиот просведочил дел од теренските истражувања на татка си, како што е трагањето по најретки видови на виоли кои виреат на Балканот. Омилено растение беше љубичицата или виола на латински. Татко ми беше толку загреан за тоа растение и толку многу ги сакаше љубичиците и виолите што одеше на секаде низ Балканот, не само во Македонија, да бара ендемични видови кои што се опишани токму за тоа подраче. Чисто пати и јас го придружував него и бевме, не знам, на различни планини во Грција, например, или во Албанија, барајќи некои од тие ендемични виоли. Неговата колекција на виоли сигурно е импозантна. Кај нас се среќаваат околу 40 на видови, меѓутоа тоа што е карактеристично со виолите е дека лесно хибридизираат, значи лесно два различни вида може да се размножуваат еден со друг и да носат, нели, хибриди, кои што многу тешко понатака се детектираат како такви. Меѓутоа тоа беше дел од предизвикот во кој што тој беше впуштен и мислам дека сјајно ја обавуваше таа работа. Стварно мислам дека немаше поголем познавач на виолите од татко ми. Професорот Меловски успешно ја споделил неговата фасцинација од теренските истражувања со своето обкружување. Трагањето по откритие на својот син ги пренел низ игра. Татко ми беше теренаш уште од млади години, значи целото негово искуство го имаше преземено од многу бројните стварно терени низ нашата држава и мене ме зимаше, сега не се сеќавам точно, нели, ама од 3 или од 4 годишна возраст ме зимаше на терен заедно да одиме, а заедно и мајка ми често доаѓаше, поготово памтам дека летниот распуст често сме го поминувале тамо каде што тој имал работа, нели, каде што имал истражување, а тоа претежно беше Преспа и од Тешево, кога ја работеше својата магистарска работа во раните 90-ти години и понатака и докторската на истиот предел. Преспа, нели, Преспанското езеро беше многу поубаво од колку што е сега, не беше толку повлечено и ние можевме да се тераме и одмора и да одам со него на терен. Исто така има доаѓано со мене и во проектот на РИСот, за кој што беше многу горд. Беше многу горд што уствари јас бев дел од тој проект и целосно го поддржуваше од се срце. Сите успеси кои што доаѓа од тој проект некако и лично си ги сваќаш.
Овие истражувања на Диме се дел од активностите на Македонското еколошко друштво, чиј што преседател речиси 14 години бил неговиот татко. Денес, програмата на Друштвото за поддршка на млади истражувачи го носи токму името на професорот Љупчо Меловски. Тоа е еден многу убав гест од страна на Македонското еколошко друштво, мојата домашна организација каде што работам, за кој што стварно многу ги почитувам што им текна, нели, прво да се преименува програмата. Програмата Љупчо Меловски од лани почната, мислам таа е од претходно, меѓутоа од лани крстена така, и има за цел да ги поддржи младите еколози во остварување на некои нивни соништа, можам да кажам. Татко ми беше човек кој што повеќе акцент ставаше на продолжување на работата на заштита. И тој многу несебично тоа го користеше. Многу сакаше да им ја пренесе љубовта на студентите негови и јас сакам така да бидам. Кога се работи за наука која што е апликативна, која што е поврзана и со заштита на природа и со конзервација, јас сметам дека доколку не се споделени или со идни генерации, тогаш буквално за џабе се прави. Заради тоа што светот не е значи стален, не стои во место, цело време се развиваат нови технологии, се развиваат нови предизвици, нови закани кон биодиверзитетот и сите нови генерации треба да го имаат тоа предвид за да можат да се сносат со тоа. Што значи дека тоа беше големото кај татко ми фактички, дека многу работеше да го пренесе своето знаење на идните генерации. Истражувачките проекти поддржани од програмата Љупчо Меловски веќе покажуваат значајни успеси за македонските природни науки. Се откриваат нови видови, се проучуваат ретки и загрозени екосистеми и се промовира потребата за нови заштитени подрачја. Сега кога Македонија е во процес на заштита на значаен дел од нејзината територија, се појавува потребата од нови научни докази кои ќе ја потврдат нејзината вредност. Таква е и Шара, планината за која професорот Меловски се залагаше да биде заштитена. Но тој процес се уште трае. Шара е полна со различни растителни и животински видови и е дел од македонските Алпи. Но и покрај многуте години истражување, оваа планина има се уште неодгатнати предели и непознати видови. Алексеј Ановски, студент по екологија и еден од младите истражувачи поддржани од програмата Меловски, поминал месеци истражувајќи ги краткокрилците на Шара. Со тоа, тој ги продолжува истражувањата за овој ред инсекти кои датираат од пред 100 години. Моја пасија е да ги истражувам инсектите во Македонија. Ја одбрав Шар планина затоа што таа изобилува со огромни природни богатства и со многу ендемични, реликтни, растителни и животински видови. Како предмет на истражување ги земав краткокрилците, најмногу поради тоа што тие изобилуваат со нивната разновидност. Овие видови се многу интересни, бидејќи се адаптирале да живеат на ендогејски начин, тоа значи дека живеат тие под земја, исто така имаат редуцирани очи. Живеат во многу специфични заедници, заедно со други видови на пајаци, останати тврдокрилци и така натаму. Истражувањата поврзани со краткокрилците датираат уште од периодот помеѓу Првата и Втората светска војна, меѓутоа понатаму многу малку истражувано на Шар планина. Според овие податоци увидов дека голема е потребата кога се работи за оваква група која е едно од најдиверзитетните во царството на животните. Истражувањата ги вршиме според три методологии. Тоа е колекционирање со рака, колекционирање со просејување на шумската простирка и поставување на почвени замки. Постојат различни методологии, бидејќи не можеме да ги добиеме истите резултати доколку применуваме една иста методологија.
ги иземе да ги ставиме тука? Што точно сме нашле на терен ќе знаеме откако собраниот материјал ќе го однесеме во лабораторија. Таму се поминуваат многу повеќе часови работа отколку овде на терен, за да се утврдат пронајдените видови. Самиот процес е многу напорен. За да се открие нов вид, потребно е многу знаење и читање на многу трудови. Меѓутоа, групата ние која истражувавме е многу малку истражувана кај нас и опишани од чара се само околу 6 видови. Со нашите нови 5 од истата таа група и уште еден плюс од друга група на краткокрилци. Ни се отвори сликата како не очекувавме дека можно е шара да носи толку многу ендемични видови, поготово кога се работи за видови од еден народ. Во рамки на овој проект ние успеавме да идентификуваме околу 400 примероци кои припаѓаат на 60 видови на краткокрилци, од кои 16 представуваат нови видови за Македонија, што значи дека за прв пат се откриени во нашата држава, и 5 од нив се нови видови за наука. Тоа многу ме возбудува, меѓутоа во исто време ни кажуваат колку малку истражувано во нашата држава и колку има простор за повеќе истражувања. Се надевам дека откривањето на нови видови и идентификувањето на значајните локалитети за ендемичните видови можат значително да придонесат кон заштита на подрачјата во Македонија. Доколку инсектите представуваат најразновидна група во животинскиот свет, нивен пандан кај растенијата се диатомејските алги. Овие микроскопски едноклеточни алги, кои може да ги сретнеме буквално секаде, имаат важна улога во одредувањето на вредноста и состојбата на водните екосистеми. Токму поради тоа, тие ги интригираат и младите истражувачи. Секој од нас, барем еднаш во својот живот, во својата рака држел илјадници или стотици илјади клетки од овој вид алги. Секогаш кога држиме креда во својата рака, ние всушност држиме алги кои се слични на диатомеите. Токму оваа група на алги се неоткриен хоризонт, кој Анастасија и Христина со својот тим го истражуваат на повеќе локации низ државата. Планински езера, тресетишта, речни извори, па дури и езера формирани во стари руднички ископи. Првичниот мотив за моето истражување беше недостатокот на научни сознанија во врска со диатомејскиот состав во Демирхисарскиот регион. Имавме предвид дека во овај регион имаме различни водни живеалишта, како што се извори, барички, имаме акумулации на колку високопланински извори. И исто имавме предвид и дека Црна река, како најдолга или десна притока на река Вардар, се извира токму од овај регион, од село Железнец. И нели ќе имаме поголема јасна слика за диатомејскиот состав на нивото на целата држава. Каменот е еден субстрат каде што можеме да ги најдеме диатомеите. И всушност кога ќе земеме ние еден камен и кога ќе го опипаме, кога ќе видиме дека е лигав, таа лигава материја уствари е од диатомеите, тие лачат таа слуш што му помага за движење. И ние уствари преку тоа го детектираме присуството на диатомеи. Го избравме ова место за да истражуваме тука, бидејќи живелиштата како што се овие езерца тука формирани кај некогашниот ископ во село Жвано настанати или за потребите на рудникот, се сметаат за екстремни живеалишта. Условите кои што владеат во една таква средина не се поволни за сите видови. Предпоставуваме дека овие видови се адаптирани на ваков начин на живот, бидејќи да речеме во летните периоди често овие станишта знаат да пресушат. Со тоа немаме ни еден континуитет во живиот свет. Или пак кога станува збор во зима, тие често знаат и да бидат целосно замрзнати.
Додека истражувачкиот проект на Христина се занимава со утврдување на видовите што ги населуваат екстремните живеалишта, Анастасија истражува како преку алгите ја одредуваме состојбата на екосистемите. Таа со својот тим поминала време собирајќи материјали од кожув. Оваа планина, иако не е под формална заштита, сепак изобилува со ретки и водни екосистеми над кои демне опасност. Со истражувањето на биолошката разновидност, ние не дознаваме само кои видови живеат на нашата територија. Понекогаш, присуството на видови од животинскиот и растителниот свет, всушност, нам ни ја покажуваат и вредноста за нашите екосистеми. Диатомеите може да ги најдеме во водни и во влажни станишта и тие представуваат многу добар биоиндикатор поради нивната чувствителност кон промените. Односно, доколку дојде до некакво влијание да се наруши статусот на водата, тие ја менуваат одма заедницата и според тоа они нас ни покажуваат, според видовите кои се во заедницата, каква екологија преферираат истите. Дали се за олиготрофни или чисти, мезотрофни води и така натаму. Преку антропогенизација на водните и влажните станишта, диатомеите кои ги населуваат олиготрофните или чистите води, ја менуваат својата заедница и доаѓаат до израз представници кои се типични за еутрофни води или води кои не се поволни за живот. Диатомеите исто така се палеоеколошки индикатори, односно преку нив можеме да ја утврдиме староста и потеклото на езерата. Но тие имаат и важна улога во процесот на кружење на материите. Преку фотосинтеза го заробуваат јаглеродниот диоксид од атмосферата и на тој начин тие ни помагаат во борбата против глобалното затоплување. Со добиените резултати од ова истражување може да се поддржи предлогот за заштита на ова подрачје на Длабок дол, веќе е ставено како предлог, но се уште не е изгласено и нашите резултати можат да бидат како потпора за истото да се прогласи за заштитено подрачје еден ден. Со теренските активности и посетувањето на различни локации и планини низ Македонија, ја видов природата од друг аспект. Сватив дека тоа е нешто што сакам јас да го правам. Секако во иднина дека планирам да продолжам да се занимавам со проучување на природата, како и низините најмали членови, како што се диатомеите, бидејќи се буди тука те копка што све можеш да најдеш и што е следното што ќе го дознаеш и сите чекори што следат понатаму. Она што следи понатаму по теренските истражувања е утврдување на видовите во лабораторија. Процесот е комплексен и трае подолго, но тимската работа е клучна. Кога ќе ги вратиме препаратите од материјалите од терен, прво ставаме формалин, односно формалдехид за самите диатомеи да се фиксираат, односно да не се распаднат, зашто нели има и други микроорганизми, животинчиња кои живеат во таа вода и може или да ги изедат, или да ги уништат клетките и со таа цел ние ставаме формалин за да се фиксираат. Фактички се умртвуваат преку тоа. Откако ќе ставиме формалин, во епруветите ставаме од материјалот, потоа се додава калиум перманганат. За оваа фаза на истражување е потребно многу внимание и време. Следи постапка од неколку чекори за ослободување на оклопот кој ги обвиткува клетките на алгата. Преку него може да се утврди точниот род или вид. И откако ќе се исуши и самиот нафрекс, тие се спремни и подготвени да можеме да ги микроскопираме нив. Во фазата од микроскопирањето, ние прво нели ги гледаме кои се видовите, потоа почнува фазата на идентификација, бидејќи за да идентификуваш некој вид потребно е книга или нешто за да нели како клуч да следиш по карактеристиките кои се што треба да бараш, дали централното поле е пошироко, дали рафата е потесна и било како, и со со поголема литература ние може да утврдиме кој е точно тој вид, до вид да го утврдиме, не само до род, но некогаш кога не сме сигурни за некој вид дали е тој сигурно, ги утврдуваме само до род и пишуваме СП наставка понатаму. Од нивното истражување, идентификувани се околу 340 видови диатомеи,
меѓу кои и видови кои се за прв пат регистрирани во нашата земја, но и многу поважно, видови кои се нови за наука од родовите Астерионела и Кратикула. Обично диатомеите се именуваат по родот, нели кога ќе го одредиш од кој род е, а второто име, ако е нов вид, обично се става или по локалитетот каде што е најдено, или по некоја специфична морфолошка карактеристика што има самата диатомеја што ја прави нели нов вид, или па некогаш ако сакаш да му оддадеш чест на некого, може и по некој човек да ја крстиш. Например, која беше последната што ја крстивте? Сега последно една колешка крсти една селафора пелагоника, што беше најдена во регионот на Пелагонија. Оваа мала група млади научници покажуваат дека со скромно подадената рака за поддршка, големите научни откритија им се надофат. Низ факултетските ходници и малите лаборатории на ПМФ се разгорува пламенот на професорот Меловски, пренесен на се повеќе млади, љубопитни и посветени истражувачи.